Добро вечер, почитувани гледачи, студиото на телевизија канал 21. Ново најново издание на политичкиот магазин во Фокусот. Емисија во која што обработуваме теми од политиката, теми од економијата и од сето она што значи интерес на граѓаните. Честопати се обидуваме да се задржиме и на локалните проблеми, оние кои што се горливи, меѓутоа и оние кои што представуваат на еден начин плод на активноста, ангажирањата на локалната заедница, односно локалната самоуправа. Впрочем, тоа ќе биде и вечерашнава тема. Ќе проговориме за сите оние активности што ги имаше локалната самоуправа во изминатава неполна година од последните локални избори. Односно, ќе разговараме за она што деновиве голем број од вас може би веќе и го добија, а тоа е отчетот на Општина Велес за работата во 2013 година. За таа цел, како по обичај и што е нормално, разговараме со градоначалникот магистар Славчо Чадиев. Добро вечер и добро ми дојдохте во политичкиот магазин во Фокусот. Добро вечер. Господин Чадиев, овде во ова брошуричка, ако може така да се каже, и што би рекле Велешани книжуле, на 40-ти на страници преку слика и збор се прикажани сите оние активности што ги имавте од 2013 година, од денот на назначувањето за прв човек на локалната самоуправа во Велес. Задоволни ли сте од сето она што успеавте или не успеавте да го реализирате во годината што измина? Па добро, јас сум, морам да кажам дека сум задоволен што успеавме да реализираме она што ми беше зацртано во 2013 година, она што беше представено во програмата на градоначалникот, односно мојата програма, сето она што го предвидувавме во програмата, можам да кажам дека од 97% го остваривме. Остатокот се реализира токму денови што остана од тој дел од програмата, бидејќи сепак како градоначалник се уште немам цела година од градоначалнички мандат, меѓутоа овој отчет го дадовме со една единствена намера да бидејќи се поклопува годината токму со изборите и не сакав да биде злоупотребен отчетот во било што да предизборната кампања. Токму затоа се решиме да го издадеме овој отчет и во него има се она што се работила локалната самоуправа, администрацијата, се што изгласал Советот на Општина Велес во изминатиот период. Така, некаде околу 12.000 примерно, чино биде нешто повеќе или грешам? Па ние првата фаза испочативме со 3.000 примерно, во 3.000 примерно, меѓутоа поделењето на едноставно, можам да кажам дека поделењето на првите примероци се покаже интерес да се отпечатат уште примероци, да кажем на новинарскиот жаргон, план на отчетот, едноставно првите 3000 примероци, ние наречавме уште 3000 примероци и сакаме во секое домаќинство да го доставиме до отчетот. Исто онака како што првите 100 дена ги промовиравме, истото сакаме и сега да направиме и ќе направиме во текот на ова и во текот на другата недела. Меѓутоа, за разлика од претходните години, овој пат е една нова, друга интересна ситуација. Прво можевме овој отчет да го видиме во просториите на локалната самоуправа и во некои институции од администрацијата на локалната самоуправа. Овој пат се одлучивте за еден новитет, впрочем, оно што го правите постојано, тоа е вие лично да го поделите, барем секоја можна прилика од слободното време да искористите да го направите тоа и отчетот да им го вратите на граѓаните, поточно да им го врачите и на еден начин да им го кажете што се е направено со нивните пари. Па сега, ко отчетот, јас го имам замислено дека треба да стигне во секој дом. Отчетот не е да стои од администрацијата, не е да стои во општинската зграда или да стои во урбаните и местните земници. Треба и таму да го има. Така. Јута мојата замисла беше и ќе биде во наредниот период остварено се тоа да отчетите во идните години што ќе ги дадам да бидат достапни до моите сограѓани, да бидат достапни до сите жители на општина Велес, како во Велес, така и во Позалково, така и во Ризари, така и во Иванковци, значи во секој дом, сите оние 12.500 и 12.800 домаќинства во Велес да се стави по еден отчет. Карактеристиката е тоа што јас прв го промовирав отчетот заедно со пресатот на Советот. Посетивме десетици и десетици домови, а само првата вечер од делувањето на отчетот посетив повеќе од 80 домови на моите сограѓани, лично да им го предадам отчетот. Едноставно, како
што направив во предизборијето, кога тропнав на нивните врати, кога ја посакав нивната доверба и ја добив, редно е сега истото да го направам. Сега да кажам да, повелете, јас пред година дена чукнув на вашата врата, ја побарав вашата доверба, сега носам да видите што е сработено од страна на општината, од страна на градоначалникот за овој период од година дена. Што значи сето тоа во делот на вашето задоволство или незадоволство оствареното со овој факт што најголемиот дел од реализираните проекти и активности претсе се дел од програмата за уредување на градежното земјиште, меѓутоа тука се дел од некои, ако може така се каже, капитални инвестиции, работи со кои што се зафативте не само во градската средина, туку и во руралната средина. Имаше ли работи што остана нереализирани, а вие имавте голема желба тоа да го сторите, меѓутоа пречката беа средствата или некои други објективни околности? Што се однесува до сработеното, оноа што кажав ви претходно дека е во висок процент реализирано, јас сум задоволен, остана само неколку помали сегменти, помали улици кои што не успеавме да ги реализираме од програмата, не од што немавме финансиски средства, меѓутоа од тоа што оној што го има добиено тендерот, едноставно тешко не следеше, не ради тоа што не може да постигне, ради тоа што ние издававме повеќе налози, сите тие налози требаше да се изработат, ние се оноа што ни беше замислено, буквално се сработевме. Значи се осврнавме на најмаркатните работи, тоа што го имавме зацртано во однос на топилницата, во однос на добивањето на објектите, стадионот, градскиот стадион, потоа домот, арама или офицерски популярно наречен, отпочнувањето на работењето на урбанистичките планови, отпочнувањето на работењето на документацијата за индустријските зони речени, за индустријската зона Каласлари, нешто што во изминатиот период не ја карактеризираше општина Ведас. Сега во овој момент веќе имаме завршено неколку урбанистички планови, локалната урбанистичка планска документација во однос на индустријска зона Каласлари ни е комплет завршена, веќе ние ги продадовме првата парцела таму, одма после изборите ќе ги продадеме, ќе ги објавиме за продажби останатите парцели. Ја парцелизиравме, ја представивме индустријска зона Речани. Значи, тоа не беше сегментот на сето оноа, ја доведовме водата до езерото Младост. Сега продолжуваме го натаму. И го продолжуваме водоводниот систем. Тие се капиталните работи што ние ги почнавме минатата година. Почнавме со градскиот стадион, гледате дека е у завршна фаза, очекуваме за едно 10-15 дена да се постави зелениот тепих, односно да се постави вештачката трева. Гледате дека ја комплетно го завршуваме за два дена, се со партерното уредување, се со пристапните патишта и надвозникот заедно со улицата, расчистуваме, ги средуваме урбано жерцо, жердење и пристапот и го осветливме тој сегмент во меѓувреме. Кога почнахме уштедниот капитален проект, промена на уличните светелки во општина Велес, значи сето тоа е континуитет на нешто што се работи и јас сум задоволен од начинот како сработивме до нова година и како и сега работиме во моментот сум задоволен. Го воведовме оноа што е карактеристично и што така не ни беше во програмата, бесплатен превоз на пензионерите еднаш во неделата. И сите оние активности што како патролен социјален работник и тоа не ни беше дел од програмата, ние го воведовме. Потоа нега за старите лица, грижа за старите лица. И тоа го воведовме. Значи имаме 6 волонтери што се грижат негователки за старите лица, самите стари лица, немокните. Потоа имаме 2 медицински сестри, физиотерапеут. Значи комплетни процеси и проекти што не беа во програмата, ние тие ги внесовме, ги вметнавме и ги работиме. Имате една добра, во некој може би ќе карактеризираат и како лоша навика, меѓутоа тоа е лично присуство при реализацијата на сите проекти, и тоа пак и присуство меѓу обичниот човек, што ќе рече во разните реони на градот. Колку успеавте да ги присоберете, ако може така да се каже, или партиципирате сите барања на жителите, особено по високите делови на Велес или левата страна на Велес, за да можете да го реализирате оно што представува нивна мака, јас би рекол, во секој не види тоа. А ги има такви много? Па, сами ја кажам, што моето присуство е не
да кажам, евидентно, него очигледно, јас сум присутен сега на каде што нешто се работи. Присутен сум од две причини. Првата е, што имитив на моите сограѓани онаму каде што ќе се работи, каде што ќе се прават проекти, јас ќе бидам таму присутен. Со ни да поразговараме околу начинот, дали имаме заедничко размислување дека добро се тера проектот, дали добро оди улицата, кој правец оди улицата, дали сме задоволни од начинот на градбата, ракохватите како се поставени, како е направено игралиштето, дали е добро направено, има ли некои замерки, некои сугестии. Ние во самото одвивање на проектот, одма како добиеме некоја сугестија дека треба има жалба од граѓаните, да биде поинако нешто, одма со стручните служби уште вечерта седнеме го размислуваме и доколку може тоа да се оствари во вметнуваме проект. Не се тоа некои посебни средства што се бараат, меѓутоа многу пати бидејќи голем дел од оваа програма и ова што е остварено се желба на граѓаните, предлози од страна на граѓаните што се вкалкулирани во една програма, во едно сиже и затоа се направени. Токму затоа е мојот начин на однесување, значи гледате самите дека јас бев кога се правеше во два наврата, го посетив самото на лице место како се прави мостот во фабриката 11 октомври во Куманово, дури беше менаджерскиот тим, да кажем, и пријатно изненаден дека градоначалничот ние имаме направено десетици, десетици мостови, до сега ниеден градоначалник не дошол да не прашува зошто е во Ивара вака поставен, кај ќе биде ставена мрежата, колку е висок мостот, на лице место да видам каква е ситуацијата, како да работите. Едноставно мора така. Јас бев исто така и кога почна да се растура котлот за парно влијање во училиштето Блаже Коневски, среде одвивањето, репарацијата, значи поставување на новиот и на завршувањето. Значи, работата на градоначалникот не е само кабинетска. Работата на градоначалникот е теренска. Мора да бидеш онаму кај што се проблемите на граѓаните. Карактеристично е, се не може да се постигне. Јас сум задоволен од тоа дека моите сограѓани имаат разбирање за тоа. Високите зони ги спомнавте. Оваа година ќе биде посветена на високите зони во градот максимално. Ќе биде посветена на Парцовик, ќе биде посветена на Костурница, ќе биде посветена на Камено брдо. Значи сето она што го работевме околу, нема и центарот да биде изостав. Меѓутоа ќе биде посветено сите, ние синоќа веќе дадовме, вчера дадовме налог да се разработи уличниот систем во селото Челошево. Да имаме катастар на улици, она што го направивме претходно со Иванковци. Веќе имаме таму катастар на улици, сите наши населени места. Тоа ми беше зборот. Многу сте ангажирани кога е прашање и кога се во прашање на околните населени места, тоа што ќе рече руралните места, руралниот дел од општината за разлика од годините наназад, сега веќе исклучителни активности во повеќе велешки села што претпоставувам нема да запрати тука, ќе продолжите понатаму во делот на решавањето на проблемите и подобрување на животот на жителите на велешките села. Јас имам една замисла што ја презентирав пред моите сограѓани од Велес и од руралните населени места. Да секоја година, во секое населено место, село или приградска населба, биде означено со изработка на еден до два проекти. Тоа и го правиме. У моментов, значи, се работи во Каласлави, се прави улица, покрај индустријската зона, покрај тоа што направивме трафостаница за водоснабдувањето и ја пуштивме пред десетина дена. Со лични средства од општина Велес, значи ние потрошиме повеќе од 800.000 динари да ја способиме трафостаницата и веќе проблемот со водоснабдевање во Каласлади е решен за секогаш. Не зависиме сега од желбата или од моменталното расположение на некој си собственик на некоја си трафостаница, кога сака да исклучи или кога не сака да исклучи. Сега веќе тоа го нема. Тоа го завршивме. Индустријската зона е посебен комплекс таму. Во моментов имаме интензивна работа во село Иванковци. Се прави повеќе наменското игралиште. Патот веќе почна, се гребе асфалтот. Патот од Иванковци оди према Мамутчево. Значи тој сегмент ќе го поврземе целиот, да се надевам во идниот период да го завршиме. Во Раштани веќе завршивме две улици пред 7-8 дена заедно со местното население, завршивме една огромна улица од 200 метра за селото Раштани. Во тек е нов проект каде што ќе ја средиме и канализационниот систем, дефинитивно ќе го завршиме. Во село Бузалково нова трафостаница се постави.
Znači, pitajki gorno malo, popularno narečeno, od Češmata nagore nema kapacitetna struja, nisko, nizok napon, im se isključuva urediti. Mnogo pati se žali, a jedna popravka mora da intervenira, da li samite građani, poradi slabota struja, pregoruva kućnete aparati. Во Превалецка, Приградска населба направивме за година две улици, ова година исто тамо две улици градиме. Во Ризарија направивме Санчачка улицата, она што беше дел од програмата, скоро 200 метра улица ја избетониравме. Распишање тендер за водоснабдевањето на водоснабдевањето во селото Црквино. Истовремено ги завршивме тоалетите во село Клуковец на училиштето. Помагаме заедно со местното население дел од канализационниот систем да го завршиме. И таму се работи. По село Сливник исто да го направивме со тоалетите, ќе пристапиме сега заедно со Министерството за образование и наука, со Министерството Спиро се договориме за проширување на училиштето, уште што една две училници согласно нели можностите и на Министерството и нашите. Значи во сите населени места имаме по еден проект до два, што се одвива во овој момент. Затоа велам, оваа година ќе биде посветена на високите зони во градот и на околните населени места, барем првиот 6 месеци. Може би е малку и проблем што се најдовме во избори, време за избори, знаеме дека не се ограничени можностите за работење во овој период. Например, согласно законот, не смееме да ги трошиме општите ставки. Доколку можеме и општите ставки да ги трошиме, сите овие проекти ќе беа завршени негде до мај месец. За повторно да се симнеме во втората половина на градежната сезона, во центарот на градот, кај што сакаме да ги средиме тротуарите од левата и десната страна пред судот, се до градскиот сад и од другата страна покрај интернационал, повторно до паркингот до градскиот сад, да, потоа да го средиме паркингот од другата страна на реката Вардар, популарно наречено во близината на Хајдука ресторантот и на факултетот за информатика и новото игралиште, тука сакаме да направиме еден голем паркинг, веќе сме во тек, значи го средуваме, знаете, и новиот, најубавиот парк што ќе го има општина Верес на 5 декара во Насовака и училиштето. Значи, активностите се така концепирани да на секое место се работи по нешто. Значи, тоа дека сето ова што кажате, всушност, е и дел, повеќе од сигурно и на Советот на Обштина Велес, меѓутоа и на Обштинската администрација. Колку е солиден, добар или не, капацитетот на моменталниот состав на Обштинската администрација за да одговори на сите овие предизвици. Ова се сепак, навистина, голем број на активности со исклучителна динамика. Па секако, сам градоначалникот не може да се работи работата. Да. Значи, Советот е тука тој што ги носи одлуките, градоначалникот да ги извршува одлуките. И тоа заедно ги осмислуваме предлозите, заедно со председателот на Советот, со советниците. Разговараме и со местните заедници, што е и урбаните, што е беше предимството, тоа и тоа можеме да го направиме. Ние ги популираме тоа и во однос на колку средства ќе собереме. Не е само да им ветиме на граѓаните. Како оди полнењето на општинската каса? Па добро, можам да кажам дека во за разлика од минатите години веќе дека може би допринесе и тоа што веќе ние за прв пат се продадува и две парцели, поголеми парцели, една пред нова година негде се продаде за бензинска пумпа во Ветерско, тука на тој потфат донесе солидна сума на средства во општинската каса. И после објавениот тендер на давањето Маркрат, фабриката што ќе се гради Лука Ласлари, и они ги купија земјиштето и оттамо добивме значителна сума на пари која ќе реинвестираме ние сепак во самата индустријска зона, меѓутоа во овој момент можеме по-комотни да бидеме во однос на работењето. Значи, колку локалниот економски развој и како прилика за отворање нови работни места и привлекување на инвестиции, освен они што ги спомнавме, представуваше предизвик за вас со оглед на фактот што дело тоа го има и во овој отчет. Меѓутоа, колку е тоа составен дел на секојдневието на градоначалникот и Советот на Обштината? Па добро, сепак е дел од секојдневието на градоначалникот, сепак е дел во работењето на Советот на Обштината, локалниот економски. Ингеренцијите се поделени, сигурно? Да, поделени се. Меѓутоа, тоа е предизвик. Предизвик во сегментот да овозможиме услови за отварање нови работни места. Секое ново работно место што ќе се отвори заслужува посебно внимание. Значи, да биде и фирма со 5
вработени, нова фирма што ќе вработи пет нови лица е многу значно. Не повеќе, а не да говориме за повеќе. Знаете сами дека учествуваме непосредно заеднички во процесот на вработувањето во кавадаричката фирма Декселмајер. Веќе наши 200 сограѓани водат активно на работа во таа фирма. Потоа ние очекуваме одма после изборите да се обелени за уште две други помали инвестиции со по 100-150 вработувања во ВРС во текот на оваа година. Значи, тоа не е целта, ние да ги створиме условите да се презентираме и ќе се презентираме веќе ВЕЛЕС се наоѓа и на страниците на FDI, тоа што е бизнес вестникот на Financial Times. Да. И ВЕЛЕС на 13 март ќе ја добива престижната награда од Financial Times за општина со помално бизнес окружување во југоисточна Европа. Оно што го добивте како сертификат. Ова е нов. Сертификатот беше BFC од ГИСРЕС, од владата на Република Германија. Ова е директно од Financial Times, од FDI магазинот, каде што себе што ќе отвори на веб страницата на ова списание, ќе го најде ВЕЛЕС таму. Единствена град од Македонија што се рекламира, бесплатно се рекламира во тој вестник. Значи, со сите овие наши активности, е доведено до тоа да ние се презентираме, она, ако се сеќавате што го говоравме, дека ВЕЛЕС силно ќе се презентира. ВЕЛЕС ќе биде понуден на мапата на бизнес дестинациите. Ние тоа ќе го правиме. Јас заедно со администрацијата и заедно со Советот, председател на Советот, размислуваме за нова индустријска зона. Со многу поголема хектараж. Може би, нема да направиме две-три други улици. Тој ќе направиме индустријската зона да спремно дочекаме и се отворат нови работни места. А после многу полесно со данокот што ќе на плата и на се што доаѓа повратно општината да ќе се направат тие улици, спортски игралишта и се она што е неопходно за едно нормално урбано живење. Интересна тема постојана и би рекол предизвик не само на новинарите, туку и на граѓаните во секојдневниот живот е случувањето околу езерото Младост. Имавте многу најави, се надевам дека сите тие ќе бидат остварени, особено во делот на привлекување на можни инвеститори од условно речено левата страна на брегот на езерото Младост, онаму каде што беше оној див камп и сето она што потоа се случи како редица на настани, што и не би требало да биде тема на нашиот разговор. Меѓутоа, колка ви се шансите овој простор конечно да го добие вистинскиот клик, меѓутоа истовремено со сета инфраструктура да биде понуден на тендер за видни инвеститори, собственици на мотели, хотели и автокампели, тоа беа пет мисечени парцели. Да. Значи, овој момент ние таму спроведуваме еден проект. Ствари два проекта се. Едниот е проект од продолжување на водоводот од сателитската населба мотелите, на езерото и крак да се остави за село Новачиње, за каде за Новачиње планираме нешто посебно што ќе ги презентираме во втората половина на годинава проектот, што планираме на тој сегмент од тој дел на нашата општина. А што се однесува до самите парцели, ние веќе сме подготвени во секој момент да ги ставиме на продажба на јавно надавање, меѓутоа сега бидејќи е процес на изборен процес, не смеат да се отуѓуваат државни земишта додека не заврши изборот или изборната кампања не заврши, не се завршат изборите. Во меѓувреме ние работиме за нов проект. Тој проект е урбано следување на пешачката пата колку езерото Младост и токму остатот над овие парцели горе веќе се средува урбано. Тоа значи дека има видиковци, тоа значи дека има клупи, тоа значи дека има корпи за отпадоци. Тоа веќе ние го работиме, добивме грант за тоа, 20.000 евра. Општината ќе партиципира и со своји 5-6.000 евра, околу 400.000 денара, за да го направиме топ онака како што треба. Ќе осветлиме ова дело од тој сегмент. Плацовите ќе ги помолиме на продажба. Ќе почнеме и канализацијата. Одма, кој ќе заврши водоводот, ние починуваме канализацијата. Кога ќе завршиме канализацијата, веќе имаме комплетно опремени парцели. И понуда, значи не можете ги да продавате парцела без инфраструктура. Не може без водовод, без канализација. Електричната енергија е посебен сегмент, каде што тој дел на нашата општина само тој добро снабдено со електрична енергија. Така да,
Одма после изборите ние ќе ги разпишеме парцелите за продажба. Меѓутоа ќе разпишеме и уште 45 парцели на продолжение на селбата. Индивидуално. За индивидуално град. Да. Планот ни е во прва фаза готов. Ќе отвориме јавна расправа, ќе донесеме во втора фаза. Значи дефинитивно ни продолжуваме со тоа. Тоа претпоставувам ќе го правите и во урбаната, односно во градската средина, веќе во најава се промени на измени на деталниот урбанистички план на локацијата од гаражите на Дереве, некаде до Преванец и уште неколку други локации. Да, секако. Тој првиот дел од тој план донесување од измена на генералниот урбанистички план на тие локација завршен. Така. Сега ќе одиме со јавна презентација, ќе одиме со дефинирање дефинитивно со вториот сегмент за усвојување дефинитивно. Нашата замисла е да на просторот на сегашниот кај што се наоѓа Дервета локација биде поставена зграда. Значи локацијата на магазинот на Дервен ќе биде префрлена на друго земјиште. Меѓутоа ние овие денови на една од наредните седмици веќе ќе биде донесен и дефинитивно новиот генерален урбанистички план за централното градско јадро. Што до сега и не беше случај? И не беше случај. А на оваа седмица, сега на 28-ми, уште еден нацрт план ќе биде донесен. Тоа е планот, опфатот на постоечката индустријска зона, почнувајќи од фабриката Маслодајна, так, завршувајќи се до Колска, опфат на повеќе од 2 км. Ниједен од тие објекти, вклучувајќи и Маслодајна, популарно наречена, и другите стопански објекти, Житоварвар, Колска, Соцомак, Поранашен, Југотутун, Трансфелес целокупен, немале урбанистички план. Сега ќе има детален урбанистички план. Заедно со раскрсницата, заедно со кружниот ток през железничката станица, железничката станица. Сето тоа ни е офанато, оти следи после изборите и средување на железничката станица. Реконструкција. Еден од тоа поголемите проблеми, барем според моји согледувања, на кој што треба да му се обрне особено внимание во делот на зачувување староградската архитектура. Вие сте првиот човек на асоциацијата која што се грижи за богатото културно, односно архитектонско наследство со седиште во Велес. Меѓутоа, масовна појава е во Велес, особено во старото градско јадро, имателите на индивидуалните градби или куќи да не ги почитуваат насоките за зачувување на она карактеристична староградска архитектура. Како тој проблем ќе го решавате во наредниот период? Па видите, ние веќе имаме со некои собственици на објектите, на моје задоволство, да прават нови објекти, старите ги зачуваат, а прават до нив нови објекти со истиот стил, со истата архитектура кој што одговара на тој простор, кој што е се старите објекти. Или ги реновираат на ист начин. Оно кај што не може, ние тука помагаме, да знаете. Праќаме стручни служби, по некој пат помагаме и